Денеска во Основното училиште Раде Кратовче се одржа работилница во рамки на проектот Охрабрување на децата и младите во Северна Македонија да станат двигатели на промените за намалување на ранливоста на заедниците од климатските промени, спроведуван од УНИЦЕФ, а финансиран од владата на Шведска. Целта на овој проект е унапредување на вештините на наставниците од основните училишта за поуспешна интеграција на содржините за животна средина и климатски промени во наставата по предметите природни науки, географија, биологија, хемија и физика од пето до девето одделение. Ова е дисеминација од обука која што јас претходно ја посетував во Охрид. Обуката, односно во рамки на проектот Искуствено учење за животната средина и климатските промени за наставниците по природни науки. Овој проект е во реализација на РЕЦ, во соработка со БРО и поддршка од УНИЦЕФ. Целта на проектот е што повеќе наставници да се опфатат и да се поттикнат да изведуваат искуствено учење со цел да се подигне свеста кај децата уште од најмала возраст за заштита на животната средина и на климатските промени. Во рамки на оваа обука ќе се изведат околу 15 експерименти, кои што експерименти понатаму наставниците ќе можат да ги применуваат во секојдневната настава со своите ученици од пето до девето одделение. Значи, станува збор за наставници кои што ги предаваат природните науки во нашите училишта во Кочани. После обуката, значи, цел беше јас како учесник на таа обука да поканам уште три училишта од нашата општина или регионот и да ги споделам моите искуства од таму, а понатаму, значи, тие да ги споделуваат искуствата со своите ученици. Проектот се реализира под партнерство со Бирото за развој во образованието, УНИЦЕФ и Здружението Центар за ресурси во животната средина, а има за цел унапредување на вештините на наставниците од основните училишта за поуспешна интеграција на содржините за животната средина и климатските промени. Ние работиме на имплементација на проектот Искуствено учење од областа на животна средина и климатски промени за наставници по природни науки. Опфаќаме наставници од пето до девето одделение кои што предаваат природни науки. Во рамките на проектот се направија две обуки во кои што обучивме 60 наставници од цела Македонија, од сите региони во Македонија, кои што имаа за цел таа обука да ја дисеминираат на три други училишта, односно околу 15-тина наставници. Обуката започна, дисеминацијата на обуката започна од јануари оваа година и веќе посетуваме многу училишта низ Македонија. Многу сме задоволни што одзивот е многу позитивен. Наставниците велат дека експериментите кои што ги правиме, дека ќе можат да ги применат на часот со учениците и ќе може да се научи повеќе за заштита на животната средина и климатските промени. Проектот се очекува да обезбеди зајакнување на поучувачките вештини на наставниците за искуствено учење во областа на природните науки, а тоа ќе се оствари преку одржување обуки и изработка на прирачник за наставници, кој што ќе биде составен од сценарија за часови поддржани со снимени видеа со активности, односно експерименти, со цел да се поддржи образовниот процес во основните училишта.